светлата се запали, а тоа значи дека стартува ексклузив. Денеска е 19 декември, па екипата на ексклузив ќе ви го честита празникот Свети Никола, а јас ќе го честитам и на мојата драга колешка Нина. Ти благодарам не само што ми е слава, туку и ми е имен ден став. Така е. И тоа е нели доволна причина да ве поканам сите вас, ако можете нели веднаш по емисијата, одиме кај мене да се почастиме. И да знаеш дека ќе дојдеме. И така некако, но пред тоа, ајде да видиме што ќе гледаме денеска. Денеска во ексклузив, по нападот на нашата екипа од асистентката на Елена Ристеска, колегите новинари застанаа во одбрана. Го осудувам таквиот напад, затоа што и јас имам најдавно во слична ситуација. Србскиот пејач Ацо Пејович и фрли око на Гавазова. Пејачката доживеала непријатна ситуација во Белград, возење низ градот со IQ. Ми одземаа дозволата. Зошто? Зошто? Ми се собраа поени. Гледајте ексклузив. 18:15 часот на 1 ТВ. Денешното издание на ексклузив го започнуваме со настан кој што вам ви е добро познат, односно по нападот на асистентката на Елена Ристеска врз нашиот колега Зоран Василевски. Се чини дека коментарите на социјалните мрежи не стивнуваат. Овој инцидент и треба да продолжи да се коментира, бидејќи вакво однесување кон новинар е недозволиво. Притоа тој бил таму само за да си ја изврши својата должност, а тоа е да информира јавност. А како можеме најдобро нели да го доловиме целиот овој настан, ако не ги прашаме и нашите колеги новинари што мислат на оваа тема? Да погледнеме. Па не би рекла дека сите се во тој кош, дека сите се агресивни. Прво да разграничиме, не се работи секогаш за физичка агресивност, значи некојаш и за вербална агресивност, верувам дека на тоа мислите. Јас лично не сум наишла до сега на вербална или физичка агресивност, баш напротив, сум имала ден убав сооднос со луѓето од естрадата со кои што комуницирам, но сум била сведок, значи индиректен, не директен сведок, на многу, не на многу, на збиднувања, односно на некоја нетрпеливост помеѓу медиумите и новинарите и естрадните уметници. Јас би сакала да посочам една работа, односно да ги замолам. Со самата професија, која што веќе е јавна, значи под будното око на јавноста, сакали или не, некојаш ќе бидат поврзани во негативен контекст, а некојаш во позитивен контекст. Јас би сакала да ги замолам сите, тоа негативното да не го сметат како личен атак, него едноставно дел од шоу бизнисот. Значи, луѓето сакаат да прочитаат малце и нешто приватно, нешто што дзирка под она површината што ја имаат, професијата што им ја дава таа површина. Значи, сакаме малце изгрепкано, малце под површината да дзирнеме во нивниот живот. Секако треба да се зачува приватноста на еден достоинствен начин. Значи, без онака нападно од страна на медиумите и агресивно, а од друга страна, самите естрадни уметници мислам дека треба повеќе да се работуваат со нас. Па макар некојаш и да помислат дека навредливо е прашањето, или односот, или пристапот, ќе се најде решение, и прилогот, или статијата, или што и да е, ќе заврши на најубав можен начин, заедно на задоволство на двете страни. Па сметам дека не треба да постои таква агресивност помеѓу новинарите и познатите личности, особено затоа што новинарите се тука за да им помогнат на познатите личности. Ние секојдневно пишуваме, точно така, да станат популярни, да ги поддржат и во тоа што го имаат како новитет, некогаш да ги искритикуваат, меѓутоа се е тоа со позитивна намера, на и така кратката, тоест и на така малата естрадна сцена која што имаме во Македонија, и го осудувам таквиот напад затоа што и јас имам најдавно во слична ситуација со па не би сакал да именувам во случајов, меѓутоа се најдов во слична ситуација да бидам тужен за една статија која што беше објавена на нашиот интернет магазин, и сметам дека тоа не е добар начин на соработка помеѓу познатите личности и новинарите, и дека тоа може само нив да им одмогне, да им донесе, да кажам, негативен публицитет во нивната кариера. Па прво и замерам на Елена што не застана да ги сослуша прашањата и да каже немам одговор, не сакам да одговорам, немам коментар, и да продолжи да си врви. А не на тој начин, па уште, као и секогаш,
не само во случајот на Елена, ќе се најде некој асистент, маж, љубовник, пријател, така наречен менеджер, па он као чистачот ќе биде ќе ги врши работите позади. Така да малце непрофесионално беше од Елена. Како една трагедија, така ќе го наречам. Навистина, прво кога видов кај тебе на Фейсбук, ја видов најавата и прво помислев дека се работи за некоја шега, но за жал, дента не бе во можност да гледам или на малите екрани. Го видов следниот ден, повторно некаде на интернет и бев шокирана, сватив дека не е шега и навистина слободно ќе се повтораме уште еднаш, сметам дека ова е една голема трагедија. Ти си имала некој проблем со нашите јави личности? Па, нормално дека да, после толку години имало се и се што. За жал, најмногу проблеми сме имале од оние кои што вредат најмалку. Нели, јас во многу прилики имам кажано колку е некој поголем, толку е понормален, толку подобро нели си ја знае работата и е полесен за соработка. Оние другите се, да речам, катастрофа. Факт е дека познатата пејачка Сузана Гавазова е една од најатрактивните пејачки на македонската сцена, па можеби и најатрактивна. Е токму поради тоа српскиот пејач Ацо Пејович не можел да ја одолее. Не знам колку знаете, но Сузана Гавазова од неодамна ја објави новата песна на српски јазик и тоа со провокативен спот за кој верувам дека и на Стефан ќе му се допадне. Тоа можеби е една од причините зошто таа е стационирана во Белград. Тие се запознале на некој од познатите белградски ресторани, а што точно се случува помеѓу нив, дознавате сега. Дека пејачката Сузана Гавазова важи за една од најскудните риби на естрадата, а онаа поговорка која вели: жената е како виното, колку е постара, толку е пубава, и тоа како одговара за атрактивната струмичанка. Исто така факт е дека Суза пред да се омаже беше една од најпосакуваните жени од домашната сцена, но верувајте дека не е ништо сменето, и откако таа е во брак со босанецот Јасмин, со кого има две деца. Како што дознава екипата на Ексклузив, поатрактивната пејачка одлепили српскиот пејач Ацо Пејович. Имено не знаеме колку знаете, но Гавазова пред неколку дена ја објави својата прва песна на српски јазик со наслов Хало. Хало, прекида се деза, хало, нисам више трезна. Частичу те ја, пиќе и два, да не зовеш више никада. Таа сними и високобуџетен спот во Белград и како што е редот по објавувањето на песната, таа се фрли на промоција кај нашиот северен сосед, па така на едно снимање во популярната Гранд телевизија, случајно се сретнала и се запознала со популярниот Пејович. И се било во ред до моментот кога Сузана и Ацо по завршување на снимањето повторно се сретнале на паркингот пред телевизијата и тука познатиот пејач и го побарал нејзиниот телефонски број. Нашата пејачка се нашла во небрано, па морала да му го каже бројот. И на крај памета Суза не очекувала дека српскиот колега воопшто ќе ја побара, но тоа се случило половина час откако се поздравиле и си заминале двајцата од паркингот. Пораката која ја добила Гавазова била полна со комплименти, а исто така значала и покана за нивна средба во познат белградски ресторан. За да имаме информацијата од прва рака и се јавивме токму на Сузана, која во моментот кога ја побаравме се наоѓаше на аеродром во Шведска и само накосно ни скоментира и ни ја затвори слушалката. Молам. Ало, Суза? Да. Васко од Ексклузив, како си? Добро сум. Да не си малце во гужва? Па да, во гужва. Ајде, крато ќе бидам. Ајде. До нас стигна на информација дека познатиот српски пејач Аца Пејович те поканил на интимна вечера во Белград. Дали е тоа вистина или не? Мола. Аца Пејович те поканил на вечера во Белград. Добро, чао. Што ли ова значеше на вистина не знаеме, дали Суза ја прифатила поканата за средба или се случило нешто сосема друго, на вистина не можеме да потврдиме. Едно е повеќе од јасно, а тоа дека Сузи и по две родени деца изгледа и повеќе од секси. А Ацо Пејович може да биде среќен, бидејќи по се изгледа, овој прилог нема да го види неговата сопруга, со која веќе неколку години е во брак и имаат три деца. Стефан, дали ќе се согласиш со мене дека жените се подобри возачи од мажите? Јас мислам дека не се согласувам. Сепак мислам дека мажите се
по-добри, иако ќе ме осудат многумина сега. Зашто ме прашаш? Е, сега ќе те убедам во спротивното, бидејќи пре неколку дена се возевме со Марија и Бојан од Дајкио и можеш ли да замислиш кој стоеше зад воланот? Па Бојан. Е, па не, токму спротивното. Сега ќе те докажаме, бидејќи Бојан му ја земе на возачката дозвола. Стварно. И тоа со добра причина. Најверојатно ќе треба да полага од ново, но причината повеќе ќе ја дознаете во продолжение. Возењето низ градот знае да биде вистинска забава, особено ако сте со вистинско друштво и гласна музика, низ малку разговор и позитивна енергија. Марија и Бојан од IQ не возат низ обраќајниот метеж. Дознавате какво е нивното расположение во вакви моменти, кој вози, а кој не, но и нешто повеќе за нивната љубов. Денеска се возиме со Бојан и Марија од IQ. Еве, веќе гледаме на другата камера. Марија не вози. Многу стабилно, Бојан, ели? Многу, многу. Како сте? Добре, добре. Мате, како си ти? Одлично. Оу, шофериште се оски. Шофериште, тоа значи дека добро возиш? Бојан, добро вози? Па сеја веќе да. Сеја веќе да. А што беше предходно? Предходно беше почетник и после тоа ми одзема дозволата. Зошто? Зошто? Ми се собраа поени. Над 100 поени. Што направи се? Три ми беа за погрешно паркирање. И јас имав 90 поени и ми стигна писмо. Добро, каде паркираш? Па не знам каде паркирав, имаш некој жолти линија, одамна беше тоа. Мисле дека тие се за паркирање. Пред ЗАМП. И тоа не било дозволено. После не знам каде негде на плоштад без врска. Ама јав 90 поени. И после стигна дека една погрешка ми се пишала на мене. Казна што не е моја и ете така сега. Значи нема благи, не купуваше благи да ти простат. Не, не ми успеа. Кога бе фумуваме некој, еј, супер, знаем, ти беше нови со песна, не, сега шо бевте на друзија. Да? Али сепак дозволата аут, ке си полагаш одново. Да, ама тоа дали значи дека на Марија простуваат? Нека каже она. А па до сега еднаш само ме сопре полиција, не остари два пати. И вториот пат во сред бил ден беше. И ме сопре еден и вика, што прешти в животот, викам, јас пеам. Што најверојатно не ме позна. Да не му запеа? Не, не, не ми поверува, ми поверува. И ми вика, добро, пошто ми бараше некоја собракање книжка, јас во моментот не ја носав, не знаев дека треба да се носи. И ми вика, добро, вика, 100 евра треба да платиш. Вика, ама ако ми пееш на свадба, вика, нема да не треба да платиш. Му пееш ли на свадба? Не му пееш на свадба. Зошто не му пееше? Обсе не направи свадба. Да, чекаме да не е вистиска. Леле, ама го имате разменато контакт, така? Па, да. Он мене ме има, ја него го немам. Марија, ти што мислиш, дали си добар возач, еве вака за себе, некоја проценка? Па ја за мене да, пошто мене ми е супер кога возам, до сега не сум ни удрила никаде. Не возиш брзо? Така, валјда добар сум, чим ништа немам направено, а за другите вака што ги возам со мене, они треба да си кажат како се чувствуваат, јас не знам. Добро, колку време помина од кога имаш положено? Па ја се на 9 декември и ќе биде 2 години, ќе можам после 11 се возам. Значи после 23 часот Марија ќе навози? Да, да, да. Ќе може до после и да излегува после 11 сат излегува да? И се враќа. Ризично ли е? Што, она да вози? Не бе, добра е, супер е. Па вака последниве 5-6 месеци помине едно 10.000 километри. 5-6 пати до Охрид, 3-4 пати во Грција. И мислам дека стана шофериште и по онака, баш. Подобро од тебе? Тука негде сме. Добри се жените, морам да признам. Да, да, да. Да? Добре, ја глед. Да? Ти кога имаш положено? Беше тоа одамна, не знам. Ама сега веќе не е важно. Ке си полагам пак. Кога положив? 18, кога напуни форма положив. Дали имаше низ мало возено, па потоа да полагаш или веќе? Не. Регуларно. Регуларно. Регуларно, за потоа нерегуларно некои работи мало да се случува. Точек. Из мало точек си возим. А, добро, супер. Што се случува кога се возиме во кола, Марија? Дали пуштаме музика? Дали што слушаш еве? Дали радио, дали некоја посебна музика? Па, ако сум во некој муд, мислам ако имам некоја моментално хитовска песна вака што ми е, во периодот обично знам да си ја пуштам на телефон, да најгласно. А инако вака регулар се слушам радио. Too many nights dreaming of. Ајде, ми играй! Уживам, уживам. А, уживаш, ти уживаш, не играш. Сега да е моја дел. Cause you messed me up. Yeah, you messed me up. So I left you here to do this on my own.
Мавни му, Марија! Мавни му, чао! На тој набрат, тој набрат! Сега мене ми е ред да шетам из кола. Опа, чеке! Фатија, фатија! А, паркинг услуга, добро, ајде, паркинг услуга. Добро, ама ова не е само едната сметка, ема уште една. Сирење мешано, добро. Шо, да не е многу мрсно? Јуфки! Па тоа значи дека ти се спремаш да готвиш нешто? Готово, помина тоа, помина. Тоа беше моментот која треба да напиши така нешто. Леле, повторно некои сметки, сметки, само сметки. Леле, уште едни сметки. Кој ќе ја плати сега сметката? Многу сметки има тука. Па, нема, да делиме, ја мислам, да делиме. Пола, ние, пола, еки, пола, еден тебе. Леле, готово. Можеме да гасиме камера и да пуштиме малку музика и така да завршиме за денеска. Тото, мамо, пред новогодишното лудило веќе започна и ние веруваме дека се уште сте во дилема каде ќе ги поминете вашите забави. Нина, ти? Апсолутно, и имаат добра причина каде тоа да го направат. Односно, ова е местото каде што има најдобра музика, најдобри амбиенти и гостопримливост на незавидно ниво. Јас веќе бев и супер си помина во ресторанот Виолина. А како си помина Кристина и што правеше теја таа таму, дознавате сега. Овде Виолината љубов дава, овде виното во глава мава. Боемски живот ке си имаме нај, на музиката ке нема крај. Ете така ќе не минат дните, со музика и ноти за инает на сите. Стих кој совршено ја опишува атмосферата во ресторан Виолина. Топлина, убава храна, врвна услуга, пристапни цени во комбинација со одбрана музика за незаборавен престај. На самото влегување ве пречекува огромна слика на девојка со виолина, која го краси просторот и пријатната атмосфера, во која може да уживаат околу 200 гости. Мора да си признаеме, еден од поважните настани овој период се и пред новогодишните забави, кои секогаш имаат посебен амбиент и доживување. Токму затоа, ние имаме предлог за сите вас, кои сакате убавите моменти, да ги споделите со вашите најсакани, а тоа да го направите на одлично место. 2019 полека навршува, што е она која што вие ќе им понудите на гостите. Започнуваме значи со италијански шансони, кои што тоа ни се дел од нели од целиот амбиент кој што се трудиме да го постигнеме, и понатака нели вечерта тече со се она останато кој што е дел од нашето поднебје и амбиент кој што си го сакаме, турбофолк, забавно, народно, тако е тоа. Пред новогодишните забави ги споменавме, меѓутоа за најлудата ноќ во годината, забавите денски некако се многу поголем тренд со годините. Кажи ми, што е онако што вие ќе го понудите во тој денски дел од шемата? Имаме организација која што ќе почне од 12 до 17 часот тука. Веќе, да речам горе-доле, е веќе све букирано и резервирано. Ќе учествуваат значи три пејачи, женски и машки, и музиката ќе така што ќе откриеш дел. Сакам тоа доста да за оние што ни веруваат и што веќе знаат што нудиме, пошто многу веќе луѓе не познаваат од градот. Така да кој ќе ја прочита програмата која што веќе е објавена јавно, знае што ги чека и што нудиме ние како луда забава, Виолина, да, дефинитивно да. И следната година кои се плановите, бидејќи во февруари си имате убава прослава на вашиот прв роден ден. На 7 февруари ни е првиот роден ден. Нема да најавам кој, меѓутоа имаме голема српска звезда која што ќе биде дел од нас. И се надевам дека уште повеќе ќе успееме да достигнеме некој убав доем на сите оние кои што сакаат да на посетат и да видат што уствари нудиме. Освен амбиентот има убава храна и се останато кое што го нуди секој ресторан. Благодарам, убавка. Благодарам и на вас. Е, па редно време, јас мислам, Стефан, дека тука некаде изменуваат минутите на ексклузив, редно време да веќе се спакуваме. Сори, да почнете да доаѓате кај мене на сарма, тавче, графче. Како што сум гладен, Бога ми Нина. Слава е ова. Уф, едве чекам, едве чекам. Ајде, гладни, јас мислам додиме. Вие драги гледачи, кои сте на слава, поминете си убаво. Другите, дојдете кај Нина на сарма. Така да, од нас двајца, чао, чао. Се гледам утре.